Она што беше најавено пред неколку месеци од страна на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски се остварува за жителите на Кратовско. За време на посетата на село Страцин, Груевски вети асфалтирање на патот во селото во должина од 600 метри, кој се протега од центарот на селото па се до црквата Свети Димитрија. Вчера се асфалтираше во маалото Лепановце, исто така улица селска во должина од 400 метри. Овие пари се обезбедени преку Владата на Република Македонија, поточно преку Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и рурален развој. Значи, ја искористивме можноста да аплицираме за мерката асфалтирање на селски улици во должина од 1 километар и еве, денеска и утре ќе биде завршена и оваа улица. Сакам да напоменам дека во исто време преку Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и рурален развој се работи, во тек е изградба и на локалниот пат од село Шопско Рудари до манастирот Пети Кладенци. Значи, во моментот се врши тампонирање на тој пат. Мислам дека во наредните 15-20 дена и таму ќе биде завршено асфалтирањето. Андоновски вели дека преку Агенцијата за финансиска поддршка за земјоделството обезбедени се 20 милиони денари за асфалтирање на локалниот пат од селото Каврак до браната Злетовица.